Океј? И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денеска сакам да ви кажам дека ова е многу интересно и посебно клипче, затоа што на New City серверот конечно се врати во мојата приватна организација за рпање, значи Golden Palmas Connection се врати, така да сега ќе рпаме таму, кој што гледате позадина, значи робавне обожувалница. Се надевам дека ќе дојдете да рпаме. И само примам луѓе што знаат да рпаат и плюс пети левел. Исто кој скинот што гледате во позадина на клипчево, односно во видеото, значи зелен скин со фармерки, како јас што го користам, затоа што белиот скин почна да го користи Ел Картел и неќев да се карам сега со него, за да немам исти скин. А како мојот никој не користи во приватна организација. Иначе, во ова клипче сакам да ви кажам дека за да можете, за да учествувате во Golden Palms Connection, прво е да знаете да рпате, второ, да сте пети левел, значи плюс пети левел, затоа што неќам со помал левел да примам, затоа што знам дека некои има што знаат да рпаат и со први левел, али, како да ви кажам, повеќето не знаат и неќам да ризикувам па да ми се упропасти па приватната па да ја затварам. Значи, тоа сакав само да ви го кажам и скин како мојот морате да имате кога ќе дојдете за да ми барате работа. Ганпекот нема да биде отклучен, затоа што многу крадат, а мапата, како што зборев у други видеа, не е добра и не можам сега да се карам со Вуди за мапата, така да, каква е, таква е приватната, Ганпек не го отварам, само кога ќе сум in game, за кога ќе рпаме, тогаш ќе биде отворен. Немојте да мислите, е, сега ќе одам кај Љупчо во приватна за да земам оружје. Значи, Ганпек нема да биде отворен, само ја кога ќе сум in game за да рпаме, ќе го отворам, ќе земем оружје и ќе го затворам. Со мене е главен Александар Груевски, заедно ќе ја водиме, бидејќи сам не можам да водам, затоа што не можам цел ден да сум in game на НЦ па да водам. Затоа што Александар Груевски ќе биде шести ранг и заедно ќе рпаме јас и он со вас. Ранкови на секои два-три дена, нема на први ден па одма ранк, како порано што беше. И РП-то ќе се зголеми многу, значи се избираат три гейм мастери пред 2 сати. Не ни бев in game за да ме тпнат или дали ќе ме тпнеа. Не бев in game зашто неќев да се разочарам. Причина, неќам више ни да земам лидер ни ГМ, затоа што ако ми даат шанса, ќе успеам со таа шанса и колку што можам ќе рпам. Но дур не ми даат шанса, не ги спомнам ни ГМ ни админ. Така да, во клипче само тоа сакав да го кажам, кој сака да дојде по инвајт кај мене во приватна, не треба да пишувате на СМС, туку ја ќе отворам апликации, односно ќе пишам оглас дека примам членови и локација каде. Вие ќе дојдете, ќе изрпаме пред да ве поинвајтнам и после ќе ве поинвајтнам и ќе рпаме, ќе грабиме во жувалници, ако сме доста членови, банки и ќе одиме на хангар. Исто така, приватната организација, сакам да ви кажам дека се занимава со дилање, односно со дрога, материјали и слично, со киндапирање и со убивање. Значи, тоа е нејзината спецификација. Како го кажа ова спецификација? Добро, нема врска, ме свативте. Значи, тоа ќе се рпа во приватната. Не, на пример, некоја као агенција или нешто да рпаме. Ова е чисто банда која ќе работи со бело, односно со дрога, со материјали, со пакет материјали, со одење хангар, убивање и со киндапирање. Тоа беше се за ова клипче, се надам дека ви се свиѓа. Ако ви се свиѓа, лајк, шер, субскрајб. Уште малку ни фали до 800 сабскрајбери. Ќе видам како можам, изгледа ќе правам лајв стрим за 800 сабови, лајв стрим на НЦ. Така да, тоа беше се. Се гледаме на наредното клипче. Поздрав!